Од вечерва ќе спиеме подолго, ноќи се стемнува порано. Почнува зимското сметање на времето. Во 3 часот пополнок стрелките на часовникот треба да се вратат 1 час наназад, со што и официјално започнува зимското сметање на времето. Но, еве што велат лекарите за оваа промена и незиното влијание врз здравјето на луѓето. Промената на времето влијае кај одредени особи. Значи, не кај сите еднакво, меѓутоа влијае различно кај различните луѓе, меѓутоа има кај голем број влијание и тоа негативно влијание. Значи, ние сме, нашите организми се имат неколку биолошки часовници кои ги командуваат хормоните, ензимите и другите процеси во телото и сето тоа, на тоа влијае ова поместување на времето. Доколку промената на времето влијае на вас, тогаш најверојатно ќе ги почувствувате овие симптоми. 3-4 дневен замор, лоша функција, често лошо расположение и слично. За организмот да се адаптира на оваа промена потребни му се 3 до 4 дена, а во текот на овие денови лекарите советуваат. Има добар сон, нека појдуваат на ноќен одмор на време, нека се исхрануваат здраво, правилно тие денови, да имаат редовни обруци и слично. Може би треба да пробуваат и со физичка активност малку тие денови да имаат. Сепак, не сите граѓани се информирани за промената на времето и некај сите оваа промена влијае негативно. Према годините смета, за вас можда не. Знаете ли дека во недела ќе се мени? Да, знам. Зимско. Тие ще имат проблеми со реумата, со артрити, со болки у зглобовето на тие смета. Ще имат нестабилен крвен притисок, вариги и така натак. Не знам, од кај да знам, не сум слушала вести. А често, не ми смета. Ако сум стара, не ми смета. Во недела почнува зимското сметање на времето, знаете ли? Знаеме. Ќе ви смета ли тоа, ќе ви прече ли здравствени проблеми? Не сам осетила и не може да кажа. Како и да е, веќе од утре ќе почне да се стемнува во 16 часот и 30 минути, а ќе имаме 1 час повеќе за спиење.